Жените од могила Будаково трапи мусинци имаат потреба од повеќе информации за семено насилство и репродуктивно здравје. Ова се заклучоци од првиот циклус работилници во Организација на женската граѓанска иницијатива Антико и Министерството за труд и социјална политика. Денеска и вчера во Обштина Могила се одржа вториот циклус работилници со представници од Обштинската администрација, Советот на Обштина Могила, Полицијата и Центарот за социјални работи. Сите активности беа насочени во смисла да се имплементираат одредени активности со кои што жените од оваа општина активно ќе се вклучат во целокупниот процес и воедно преку идентификуваните проблеми и потреби во заедницата ќе се организираат активности кои што ќе дадат придонес, значи за одредени прашања да се дискутира, да се подигне јавната свест и воедно жените активно се вклучат во целокупниот процес. Ваквите работилници и трибини биле потребни во општина Могила. На жените сметам дека во општина Могила се уште не им е доволно дадена можноста активно вклучување во сите општествени активности, значи во политичкиот живот и во сите активности кои што воедно се случуваат во местото на нивно живење. И оттаму имавме потреба како партнер да вклучиме некоја граѓанска иницијатива каде што ќе преку работилници ќе се запознаваат со сите нивни права, со сите активности кои што можат да ги превземаат, предлози да ги доставуваат. Како резултат на ваквите средби, жените од општина Могила изработиле манифест кој ги содржи нивните барања за поквалитетна здравствена заштита, економска состојба, препознавање и заштита од семејно насилство и подобрување на социјалните услуги. Очекуваат општината и државата да преземат чекори за остварување на овие барања. Потребата поголема од действувањето на повеќе здружение и жената, значи да се изнесе, да излезе од своите домови и што поактивно да се вклучува, затоа што моето подолгогодишно искуство како градоначалник на оваа општина, заклучок е дека многу малку е вклучена жената. А од друга страна пак излегуваат и оние малку активности кои што ги имаат, произлегуваат многу убави предлози. Учеството на жените на вториот циклус средби било големо. Оно што е значено е големото учество на жените на трибините, на работилниците, што е за пофалба. И навистина особено на радува нас на Антико, пред се видеќи токму и проектот кој што го реализираме е наменет за жените и наменет значи за активно нивно вклучување во заедницата. Проектите кои ги предлагаат жените на ваквите средби влегуваат во годишните програми преку кои практично полесно се реализира и Националната стратегија за родова рамноправност.